Дозволете ми во вториот мандат целосно да ја оправдам вашата доверба. Имаме намера да ги заштитиме сите зелени површини во градот. Овој градски парк да го трансформираме во еден модерен урбан парк на градот. Дополнително да изградиме уште три нови градски паркови на локација село Проевце, Гоце Делчев и Тоде Мендол. Целта е и да ги реконструираме двата градски плоштади и да направиме модерни и урбани скверови во сите делови на градот. Затоа одиме за едно ново Куманово, за наше и зелено Куманово. За наше Куманово, за Окружи 80, за Максим Димитриевски.